Наставничката наша е скъпоцена како еден диамант. Наставничката много не сака сите нас. От наставничката секој ден добиваме знаење. Наставничката е нашиот најдобар другар. Наставничка не е лесна, затоа сите треба да ја почитуваме. Ети октомври е ден на учителите. Учителките заслужуваат секој ден да им биде празник. Наставнички наша мила, во вашите очи радост се свил. Вие сте наша втора мајка, со вас се сее како во бајка. Вие не учите да читаме, пишуваме и сите заедно да другаруваме. Другари вредни да бидеме и сите вас улога да се радуваме. За вас брзо не минат дните и знаете ве сакаме сите.